со централниот митинг во Штип завршија предизборните активности од кампањата на ВМРО-ДПМН и коалицијата. На неколку часа пред крајот на изборната кампања, кандидатот за градоначалник Иван Јурданов се обврза пред Штипјани за нова иднина. Нашата изборна кампања ја започнав со митинг на дошт во моето ново село. Ја завршуваме оваа вечер на дошт како завршен митинг на площадот Слобода. Но овој дошт е берикет, предвестник на промените кои што ќе се случат во недела. Затоа народот рекол, после дождот сонце изгрева. Ке изгрее сонцето на Слободата во понеделник. Ке изгрее сонцето за нова иднина за граѓаните на Штип. Да сте живи и здрави, да е вечно ВМРО ДПМН, да е вечно Македонија. Победуваме! Председателот на партијата Христијан Мицкоски во својот говор потенцираше дека 19-те дена кампања не биле залудни, а резултатот ќе се види во недела. Истовремено порача дека излезноста е клучот, а победата е во рацете на народот. 19 дена кампања, сите овие луѓе, млади, стари, мажи, жени, христијани, муслимани, атеисти, работници, земјоделци, лекари, професори, уметници. Сите вие сакам да знаете една работа. За помалку два дена победуваме. ВМРО-ДПМН победува на 17 октомври. ВМРО-ДПМН накратко формира ново владино мнозинство, а потоа одговорност во првите 100 дена. ВМРО-ДПМН и коалицијата ги повикаа граѓаните во недела да не дозволат гласот да им пропадне, туку да излезат за да го заокружат бројот 7 и заеднички да ја создадат новата иднина за Штип.